Добро вечер со ново отворено студио на истек на 2017 година, барем што се однесува до она што се мои термини за водење на отвореното студио во телевизија Нова. Со Тиранската ја почнавме, со чија платформа ќе ја завршиме. Тоа е главната тема вечерва, во која за една ваква обсежна анализа на годината ги повикав Љупчо Палевски од мојата лева страна, Солза Грчева од мојата десна страна и во очекување на Стефчо Јакимовски, лидерот на Гром. Сепак ние ќе започнеме, а Јакимовски ќе се приклучи во текот на дебатава од оправдани причини. Ќе му дадем уште академски 15 на минути. Но тоа нема да значи дека вас ќе ве лишиме. Реков со Тиранска ја почнавме, со чија платформа ќе ја завршиме. Можеме ли од ова низа на случувања кое што се навистина беше едно темпо филмско, да издвоиме што е она што ќе ви остави највпечатливо, да речеме, од постизборна криза, Тиранска платформа, дуи Воскресение, за заедничка Македонија движењето, пуч, нели како случај, па собрани, па потоа следува нели 27 април, па следеа апсења, па агендата Македонија е виновна, па договорот со Бугарија, локални избори, па името и нели сите пораки од Кодзијас и она што беше најактуелно сега на крајот на годината, тоа беше ВМРО ДПМН отвори нова ера пред изборите, меѓутоа ќе продолжи таа ера без Груевски и на крај повторно на Тиранската може да се вратиме со тоа што нели села ја напушти коалицијата со Заев. Да. Што од сето ова, значи добро ли ја опфатив годината или има уште? Супер, не знам, Солза, Дама имаме тука. Ајде, Дама. Па ја не знам, се наброевте, мислам што се случуваше, работата е како да се поврзат во една приказна сите овие работи. Тоа е можеби побитно од што самите настани, бидејќи станува збор за еден проект, за едно сценарио, и сите овие работи си имаат своја причина и своја последица. Се ова што го наброевте е за жал реалноста во која што живеевме оваа тектонска 2017 година. Спомнавте воскресение на Дуи, би рекла и погребение на некои други политички субјекти. Видовме дека најголемата практично наша партија ВМРО ДПМН се растура, по сите шавови пука, да видиме што ќе донесе новото раководство, меѓутоа навистина една драматична година. Од најдраматичните случувања би го одбрал оној избор предходно на Талат Џафери, на оној неуставен чин што се случуваше во собрание, мислам дека тоа го скокнавте. Последица на тоа беше 27 април. Па би го, да речам, издвоила и она наказно работење на нашето собрание, каде што за прв пат воопшто од формирањето на собранието, од 3 пати имаме изгласување на јавен обвинител. Тоа се све, знаете, преседани кои што се симптоми на една длабоко болна демократија, на една длабоко болна држава, би рекла. Целиот овој след на настани, ако се поврзе во една приказка, ќе ни покаже дека следната година би требало да биде уште подраматична, наместо да ја стижаме таа политичка криза, таа стане една видлива општествена криза. Ви давам сигнал затоа што сакам со тоа да завршиме, да видиме што ќе биде понатаму. Вие уште од сега почнавте за 2018. Па не можете да ги Прво да раздвоите. кажам добро вечер за Стефчо Јакимовски. Стигнавте да ни се приклучите на време уште во нели првите зборови. Сепак ајде Палевски, за вас што беше она највпечатливо од овие? Па не само... Што беше врвот во ова низа од случувања? Откако постои оваа држава, ваков инженеринг политички или ваква измама, тројна измама, се нема случајно од 90-та навака. Кои се измамите? Тие измами од првата, да кажеме, патриотската или ДПМН, од еден људ лидер од, ако се сеќавате на говорот пред ДИК вечерта на 11 декември, до ова повлекување овој говор во Валандово, е како да се двајца лидери, тоа не е еден лидер. Тоа е оставање на партијата во клучни моменти за државата, не затоа што Кристијан е лош. Кристијан е супер, меѓутоа најмалце 30-90 дена му требат за да ја превземе партијата и реално, кога овие битанги, јас ги нарекувам, овие битанги планираат да подпишат било каков некаков меѓународен документ со кој ќе се обидат да променат име.
Тоа е првата измама и недоследност политичка во клучни моменти за државата. Втората за Заев не сакам ни да коментирам, меѓутоа заради објективност ќе кажеме дека од катализатор или како борец антикорупцијски околу содржината на прислушкуваните разговори дека државата искрадена и така натаму, после добрите анализи и гледањето дека неговата структура на терен е слаба, се менува целиот проект, се манипулира со луѓето кои беа извадени на улица за сосема друга цел и се преиде во полна уста политика со полна уста граѓанство, а реални проекти и законски решенија кои се бинационални. Тоа е класична една политичка измама која ниту била на изборите во програмите, а потоа се реализираше, знаете, тиранската платформа и све после изборите што се случуваше. И третата најголема измама се на албанците, каде пред изборите се инкорпорираше вон сите статутарни одредби, Централниот одбор на СДС сам себе се инкорпорира член Мухамед Зекири. На истата седница го именуваат за член на извршниот одбор на СДС. За подоцна заедно со од Америчката амбасада, со добар буџет да идеш по џамии, да делиш пари, да корумпираш албански гласови, рачиново студеничани, за да истите тие албанци кои се незадоволни, кои се дуе политички масакрирани со бомби и со настапи на опозицијата, истите тие гласови на албанците да ги донесеш во коалиција со Али Ахмети. Значи, ваков измамнички проект политички до сега оваа држава не памети. Во сите сфери, во сите сегменти, и етничките, па и социјалните, каде што сите не навлече на улица за сериозни обвинувања за корупција во милиарди и така натаму, да сите заедно завршиме, без разлика која партија припаѓа, да завршиме на една хистерична етничка подвоеност и дебати по цел ден во однос на бинационално решение за излез од оваа криза, а тоа се закон за јазици и еден куп други обврски што ги превзел. Од сите навлечени на улици, веројатно најголеми жртви се оние што се во притвори, што им е продолжен притворот пред еден ден, тоа се уметници кои што не, они не се навлечени, не се навлечени. Можеби за пеење химна добија најстрога не, они не се навлечени, бидејќи они не излегува на улици заради нешто што чули или некакво обвинение недокажано за корупција или за предавство. Добро, ги слушна пораките кои што беа упатени и за тиранската платформа и за све. Реакцијата од групирањето и нечестното однесување на албанските политички субјекти го испровоцираа македонскиот народ и таму излегоа луѓе кои не се во МРО-ДПМН. Не се сите во МРО, предпоставувам дека имало и голем број членови, меѓутоа не можеш да кажеш дека се тоа членови на ДПМН. И тие луѓе не се навлечени, тие луѓе се прогласени ден за терористи. И јас тврдам дека ако се они терористи, тогаш на Минчо Јорданов во комунизмот му штрајкаа десетини илјади работници во железара, во едноумие, во еднопартиски систем. Влегоа во парламентот, се поганеа, мокреа на истите столици и ниту еден од тие 10.000 луѓе кои влегоа во пленарната, меѓу првите протести протест во кој е влезено во во Југославија. Влезено е во пленарна седница, на сала за пленарни седници, направено е истото. За покачување. Дури немаше ниту едно македонско знаме, не беше воопшто и револтот не беше етнички или национален. И ниту еден не беше од нив прогласен за ни толпа, а камоли терорист. Немаат доблест да направат граница помеѓу оние еден пратеник што качил 8 луѓе по скалите горе во прес-салата, и тие се 8-9, колку и да се, тоа е едно дело. Луѓе кои дошле да пеат и да се бранат државата е сосема друго, а оние па што не успеале да влезат надвор сосема трето. Овакво безобразно и насилно гонење на сите тие 30, 60, утре да може да бидат 200 луѓе, е уште една провокација на македонецот и изживување на македонецот, да се скрши неговиот дух, да се створи некако страв, апатија, да нема реакција во намерите на Димитров и Заев, као тандем кои за мене не се ни социјалдемократи, кои имаат намера да ја направат најголемата глупост од постоење на овој народ, а тоа е само промена на име. Јакимовски, највпечатливо, ама некако се врзува, ако ги земеме, нели, и мојот вовет и сето. 2017 е практично завршницата на целта која што беше поставена со пржинската измама
и со основната организација на Здружен труд на Социјалдемократскиот сојуз на специјалното обвинителство. Значи, ние видовме завршницата. Завршницата се огледа во формирањето на владата, во овој инженеринг што се случи на овие избори и све од тука наваму што практично се случува во Република Македонија. Ние оваа година видовме дека се наруши принципот победник со победник, кој што тие ментори сега и се ментори на оваа влада, инсистираат 2008 година да се воспостави принцип победник со победник. Значи, во оваа 2017 година победникот со победникот не прави коалиција, туку прави губитник со победник од друга етничка заедница. Натаму ние видовме дека беше загрозен уставниот поредок на Република Македонија и практично за се она што протестираа луѓето пред парламентот, сето тоа денеска се случува, кој се имплементира преку законски решенија. Значи, луѓето што протестирале, буквално си го бранале уставниот поредок, суверенитетот и, како да кажем, интегритетот на македонскиот граѓани. Значи, за се она што протестирале, тие биле апсолутно во право. Видовме една, како да кажам, жалосна ситуација во која што последиците се денеска во притвор, а причините за 27 мартовскиот настан ни се во влада и во парламент. Оние што го предизвикаа тој настан, тие се денеска министри, премиери, председатели на собрание, но практично граѓаните кои што реагираа на она што беше дејство во собранието, тие се денеска одговорни за оваа работа. Оваа 2017 година ќе одбележи еден страшен изборен инженеринг кој што се случи на локалните избори. За прв пат во слободна, самостојна, независна Република Македонија, пазте, и кога сме биле неуки за више повеќе партиски систем, не ни се случило ливче од една општина да има во друга општина. Конкретно за мојата општина, значи 2 во Охрид и 1 во Македонски Брод е најдено. Што тоа кажува? Тоа значи дека постоел бугарски воз. Значи дека постоел бугарски воз. Видовме дека на дело беше буквално опсада на одредени делови, поготово граѓани кои што се од понизок социјален состав. Видовме уште една многу битна работа. Значи, американскиот амбасадор ни покаже како ќе заврши Зоран Заев. Исто онака како што заврши Чичаковски. Значи, јас и мојата партија две пресконференции држевме дека они делат пари после секои избори. Немаше реакција. Сега тој со една изјава, со еден потез, гледате како сите си поднесоа оставки, практично Чичаковски си ја заврши работата што требаше да заврши и он е веќе апсолутно непотребен, но јас сметам дека Чичаковски мора да даде одговор како ливчиња од една општина се најдува во друга општина. Дали МВР во компјутерот мешал прсти, дали Државната изборна комисија или тоа го направи оној кој што ги печатеше ливчињата, а да подсетиме дека за прв пат во слободна, самостојна, независна Македонија, освен Киро Дандаро, ги печатеше ливчињата некој друг кој што е близок до Социјалдемократскиот сојуз. Значи, практично, не. Значи, тој си многу близок. Сиеме ние не збориме на памет. Не знам, ама не збориме на беше памет. На друго место. Значи, ова е многу, значи тоа е повеќе од сериозна работа. Она што се случи сега. И она што е најбитно, гледавме дека започнавме со давање на јазикот и црквата на бугарите. Веројатно ќе продолжиме со давање на името на грците. Ќе продолжиме со давање на безбедноста на НАТО и економијата на Брисел, а веројатно ние македонците ќе се надеваме дека ќе седиме во кафичите и ќе уживаме во убавата Македонија кој што друг некој ќе се грижи, а не ние. И нема да се вика Македонија. За жал. Грчева, ајде, значи го започна оној дел кој што сакав под некој како поднаслов да го наречам под агенда на Тиранската платформа, тоа е агендата Македонија е виновна за се, тоа е нели се. Да. Тоа е интересно. Се повикувам на нели говорот настапот пред диаспората во Берн на актуелниот премиер и тоа се нели оние
познатиот договор за добрососедство, комуникацијата со Грција, па и прославата нели за нова година во Солун. Па имам јас свое мислење токму на оваа тема. Затоа и ве повика во емисија. И знаете, многу е згодно што е Да. нова година, па можеме и години. некои паралели да направиме. Нашата влада и премиерот се однесуваат како Дедо Мраз, буквално. Значи, секаде добива човеков орден и за најградоначалник добиваше, за најпремиер, за најдемократ, за најевропеец и така натаму. Знаете, тие ордени ги даваат за некој што дели подароци, лево и десно. Ако вие правите регионално поврзување и добрососедски однос на начин на кој што тој го прави, тоа е дегутантно. Ако на едните им го нудите без поговор нашето име Нова Македонија, кое што, замислете, е многу полошо од онаа географска одредница, бидејќи ова е па сега историска одредница. Историската одредница ви кажува кога ви почнува животот. Животот почнува со Нова Македонија. Значи, ни северна, ни јужна, ни долна, ни горна, туку вие сте земја без историја, без литература и така натаму. Ако нудите на другите соседи откажување од своето малцинство, од недефиниран јазик, ако ја прифаќате тиранската платформа под менторство на Еди Рама, ако одите на Косово и им велите како да сте во улога на Врховен суд, значи мешање на сите власти во една кошница, им велите да имаме ние меѓународна експертиза за диво населје. Значи, сите ги обиколи и им даде дарови, не дава нас на дар. Ја дава Македонија, ги дава македонците. Тогаш таа дипломатија е повеќе од, не би рекла дегутантна веќе, туку и опасна. Една проста паралела за гледачите. Какви се тие добрососедски односи, ако ја живеам во еден стан во кој што сум дозволила секој да ми фрла ѓубре пред врата, да ми се всели во половина стан, да ми прави што сака и ја имам добрососедски односи со своите комши. Да, бидејќи сум губитник по секоја основа. Значи, Македонија во овие процеси излегува како Не, губитник. треба да признаете дека ѓубрето не било ѓубре што ми го фрло. Да се радувате треба. Независно, има луѓе кои што се тренирани, а фала Богу и медиумите многу прават да тие луѓе бидат тренирани, значи на било кој начин. Луѓето веќе треба да бидат истренирани дека ова се значи еден наш исчекор на таа булдожер дипломатија кој што конечно ќе не однесе пред вратите на НАТО и Европската унија. За гледачите да кажам, Европската унија можеме да ја сонуваме, значи нема влегување во Европска унија, а од НАТО не знам какви безбедносни гаранции можеме да добиеме. Промена на името не доаѓа во предвид. Не знам што да прават, нивното финале се знае. Не може да заврши онака Дали како е што тоа го целта испроектирале. на се ова што го раскажам, ако Очигледно. тргам и од предходно, значи сум пишувал и сум работел на Видете, такви тоа не е анализи. Дали е тоа Паника е финал? ова. Ова е све паника, баш на НАТО е паника. Зошто? Затоа што пред 2 недели се подпиша 22 држави членки на Европска унија, подпиша не декларација, не изјава, туку договор за формирање на европска војска со 2 трилиони буџет евра. Тоа што само Данска, протестантската Данска и Норвешка Дали не го подпишале акцијата во договорот. Македонија, ако земеме само дека е акција, завршам. е името? Само да завршам, на една територија не може да има 5 војски, може да има само една, посебно што е со највисок ранг договор подпишани членки држави на Европска унија. НАТО е, доколку не направи конфликт повторно сега во Луганск, во Донбас, НАТО е мртов по сите основи. Мртов е во Сирија, мртов е во Ирак, нема никаков резултат во Афганистан. Тоа е една анахрона, стара, од Маршаловиот план организација, која требаше да биде политичка, не е политичка, класична рекетарска, со закани, водење на дворешна политика на големиот хегемон, англосаксонскиот хегемон. И овие моменти сега, што се случуваат и насилието врз најмалиот народ на Балканот, е нивна одлична позиција за преговори во следните големи прегрупирања во светот. Глобализацијата, оваа што ние ја знаеме, е мртва по сите основи. Со инаугурација на Трамп и неговата Америка пред се на американците, тоест завршуваат сите либерални игранки, сите либерални политики,
Тоа глобализација некако со не се ништење. почувствува во Македонија. Па не може во Македонија, што треба да се почувствува во Македонија? Што требаше они да дојдат за нас, да се борат за македонското име? Требаше да дојдат руси да Тоа војуваат го за тебе очекува некој? 2001. Не, тук. Нивното насилие, она што го видовме во Црна Гора, каде што повеќе од половината население не сака да биде член на НАТО, суспендирана е волја на граѓани, се прави политички договор, а се вели дека е национален консензус, а е политички. И сега Талјат Џафери истото го прави. Со сладки и еклери пробува на несреќата од 27 и на неправедно затворените луѓе. Талјат Џафери е еден од поголемите лицемери. Кажува дека пратениците не требале така да се третираат и така натаму, а сето тоа е направено само он да биде спикер на парламентот. НАТО пати порака дека има доволно капацитет за да промени името. Ризикот од цело овој проект од Ако е 2014 навака, ризикот е насилно да се киднапира Република Македонија во НАТО, за да насилно во смисол ова насилно поставен спикер, насилно премиер, насилно потпишување некакви меѓународни папири за промена на име, тоа не е политичка волја, туку насилно однесување на една номенклатура која Бейли успел да ја воспостави како власт во Република Македонија. Дури и да се зачленува во НАТО, НАТО нема никаква иднина. Последната недела се трупаат огромни трупи америчка војска во Украина. Сега, оваа недела што проаѓа, на сите страни се гледаат конфликти во верига и Македонија мора да биде киднапирана за да има подобра позиција во следното шифтање на Европа, во следната надградба на Европската Унија, која ќе биде, сигурен сум, заедница на силни национални држави и сојуз со Русија, тоест Евразија. Тоа се во неколку години проект, од 2 до 3, максимум 5 години. Не повеќе, сето ова што го набројав ќе се случи. Токму затоа е оваа паника и брзање, каде што, да кажеме, отолкава агенда и притисок за реализација на името, доаѓаш во ситуација, гледаш телевизија и твојот премиер да каже тапа Џонсон и така натаму, да премиерот кој е лидерот на нацијата, кој води вакви суптилни и осетливи преговори со Грција и така натаму, да си дозволува своји органи, он е премиер и има обврски и ингеренции и врз таа комисија која нарекува тапа Џонсон. Тоа кажува во каква состојба е ставен и јас воопште не сум оптимист за некое квалитетно решение. Ќе мора да направиме прво една пауза за рекламите, ми јави од режија, па ќе продолжиме понатаму. Ајде рекламите да ги погледнеме за да се вратиме побрзо со дебатава. Продолжуваме со разгледување на 2017 година. Стефчо Јакимовски, Солза Грчева и Лјупчо Палевски. Јакимовски, стигнавме до моментот кога се зборува за судирот помеѓу големите сили на Балканот, помеѓу НАТО, постоењето на НАТО, Евроазија, што ги посочи Палевски. Па ме интересира сега Соединетите Американски држави и ќе го испитува влијанието на Русија на Балканот. Меѓу другото, вие бевте единствениот од Македонија кој што беше во Москва и можеби сте и посочуван како контактот руски во македонската политика. Значи, прво сакам да се надоврзам на господината Грчева, кој рече дека Заев е наградуван сега низ Европа и така натаму. Сакам да потсетам дека и Горбачев беше наградуван со Нобелова награда. Тој го потпиша договорот Стар 2 со Реган, повлече 500.000 војска од Источна Европа и беше договорот да ниедна од тие земји не влегува во никаков друг сојуз. Сега ги гледаме, сите станаа членки на НАТО и практично на Русија ги дојдоа пред дворот. Останува уште Молдавија, Белорусија и Украина да се постават ракетите на НАТО кон Москва, што значи дека на предавниците им даваат награди. Втората работа, јас мислам дека нема раководство во Македонија, па дури и политички партии кои не биле проевропски и про-НАТО ориентирани. Па дури можам да кажам дека Груевски претара со неговото проевропско, про-НАТО, проамериканска ориентација и дека сега ова операција се прави за да тој чекор за влез во НАТО се направи на еден недостоинствен начин за нас македонците. Разликата меѓу Груевски и Заев е тоа што
ова се бараше влезот во НАТО да биде на достоинствен начин, сега треба да прифатиме влез во НАТО на недостоинствен начин. Не затоа што ние сме му, не знам, толку битни на НАТО, туку затоа што треба да го заокружи прстенот околу Србија, со Црна Гора, со Република Македонија. И ако е веќе така им требаме тога, толку, зошто тоа да не биде достоинствено како секој што влегол во НАТО, така да влеземе и ние? Со име, како што си го имаме, ако им требаме. Ако не, и она што е мојата теза, дека нема зашто Република Македонија да не ги следи своите интереси. Ако нашите интереси се поклопуваат со американските во ред, не може прво да бидат американските интереси, не може прво да бидат интересите на НАТО и на сите други, а на крај да бидат интересите на граѓаните на Република Македонија. И што сакам да знаат граѓаните на Република Македонија? Ние мислиме дека обезбедена ни е безбедност ако ќе биде НАТО. Не е точно. Непријателот тогаш ќе ни го одредува НАТО. Не ние. Сега ние го одредуваме кој е наш непријател. Тогаш они ќе кажуваат кој ќе биде наш непријател. Ние мислиме дека они ќе бидат гарант за суверенитетот и територијалниот интегритет. Дали се гаранција на Кипар? Поделен ли е Кипар и денеска? Не знам, гарант за стабилноста. Малку утре, сите овие земји имаат нестабилност. Не знам, ке имало инвестиции така натаму, како живее Бугарија, како живее Романија. Сон на секој бугарин е да оди во Берлин, да се вработи, да зима 1500 евра и да плаќа 1000 евра стан и така натаму и така натаму. Тоа ли е она што се нуди и што ние сите треба безпоговорно тоа да го прифаќаме и што е најстрашно? Не постои критична мисла овде во Македонија, чекате да сме. Дали нашата евентуална неутралност би било најдобро решение за Република Македонија или е пак тоа НАТО? Дали, ако соработуваме со сите, ќе биде најдобро за Република Македонија или нема да биде? Ние сите идеме само на една страна и секој што ќе се протистави, тој е проруски ориентиран, тој е руски овде во Република Македонија и ние, јас сум убеден дека ќе бидеме сведоци на сите оние што се спротиставуваат на оваа политика, дека во наредниот период ќе има страшен обид да бидат дискредитирани, да бидат тргнати од политичката сцена, за да овој нивни инженеринг за да успеат до крај. И не случајно се замолчуваат и уметници, се замолчуваат и писатели, се замолчуваат, значи и луѓе кои што не се политички определени, туку имаат само своји патриотски чувства и јас сум длабоко убеден дека сите патриотски сили, односно лидерите на пропатриотските сили во Република Македонија ќе настојуваат да ги заглушат во наредниот земјски период. Се замолчуваат сите, рече Кимовски, Гркова, вие сте професор. Изгледа најгласниот молк беше од Ману. Многу касно, многу доцна се сетија да проговорат од таму и во поглед на јазикот, и во поглед на историјата, зачувувањето. Ја дури и да не чув дека нешто проговорија. Ако мислите на ова отвореното писмо каде што беше академик Ѓулавкова имаше уште еден академик претходно кој што Маџунков нешто во свое име зборуваше кога беше законот за јазици. Претежно сите во свое име говорат. Меѓутоа, ние како став немаме, апсолутно. Ние немаме национален консензус за нашите национални интереси, ние не знаеме нашата дипломатија што преговара, ние ги знаеме црвените линии горе-долу на Грција, кој што умешно ги игра до последен момент, секогаш што тргни застани, но за жал не знаеме ни нашите што преговара, што договараат и така натаму. Ние сме една искривена демократија, ние сме една, како да ви кажам, како една предраспад држава, една трулеш на секаде, на сите страни се чувствува таа реа, едни политики кои што се рециклираат. Ние си играме и демократија, си играме и собрание, си играме премиери, председатели и така натаму. Правна држава ни по кој основа не сме. Така да, сето ова не ме чуди. Имаше некоја надеж врзана со некои промени, со некој живот што се ветуваше, видовме животот на што се сведе. Имаме најмал можен раст од постоење на Македонија. Значи, економски тонеме по секој основа. Видете ги сметките што ги плаќаат граѓаните секој месец, сите комуналии се поскапени. Сите, до една. Видете што направи хаос оваа минимална, така наречена плата, доведе до отпуштање на огромен број на вработени, бидејќи не можат да ги плаќаат со таа минимална плата, која што некој исилено, без економски предиспозиции, си ја донесе.
сведоци сме на тоа дека администрацијата не само што не се намалува, она иста администрација која што велевме дека е гласачка машинерија на ВМРО ДПМН и затоа се одржува на тоа стабилно горно ниво. Меѓутоа, што се случува сега? Се отпуштаат едни луѓе, се примаат други луѓе. Значи, се ова една држава која што тешко можете да ја оправите, да ја ставите во некој колосек. Таква растурена, таква деградирана, таква со ниска цена, можете што сакате да ја направите на крај. Значи, ова за што зборуваме сега, дека треба да имаме своји интереси, своји економски интереси, кои што не треба нужно да не водат еднонасочно, туку да се работуваме со разни светски економии кои што ни подаваат рака и апсолутно сум за тоа. Меѓутоа, за сето тоа треба да имате една организирана земја. Една земја што си има стратегија. Вие немате стратегија ниту во еден ресор, а камоли како земја да имаме стратегија. Ние имаме две општества кои што се мрзат едни со други. Партиите ја подхрануваат таа омрза и така натаму. Имате една колена клекната опозиција во моментот што не е здраво за ниту една демократија. Ке треба време да се совземе, ако се совземе и така натаму. Значи, овој демократски дефицит кој што однатре ја разјадува земјата, не може да испорача надвор некој перформанси, ниту некој заеднички одговор на некаква загроза. Загрозата ни е пред врата, значи тоа ќе се случува почетокот на следната година, а ние вакви растурени и неорганизирани, со поединечни обиди да се организираме, да се спротиставиме, тоа е се што во моментот го имаме на нашата политичка сцена. И се работи на тоа да бидеме хаотични. Се работи за да бидеме хаотични и да се падне економски, за да може полесно потоа да се Па не е само економски, ви реков, ви наброив. Без значи, судови. секако, институционално и економски, за да може полесно се наметне понатаму судови кои решение. можат да веднаш ви испорачаат терористички обвиненија за терористи, а 2001 не зборувавме за терористи, ве молам. Мислам, го имате законот за јазици како приоритетен. Зошто да се направи бинационална држава за енти број на малцинство кој што не знаеме, попис немаме во оваа држава. Заборавив да спомнам, најосновната е една, како да кажам, една одредница на една држава е попис. Како смее воопшто да се зборува за регионален развој рамномерен, кога ние немаме социјална карта на државава. Пуштите на страна што немаме демографска карта. Значи, нема една полуга здрава за која што може да се зафатите, која што ќе биде полуга на кохезија на ово општество, која што ќе го застане на здрави нозе. Ние сме едно болно друштво кое што се распаѓа. Со такво најлесно се манипулира. Многу интересно е тоа го спомнавте судството и правната држава постојано, ако земеме предвид дека актуелниот премиер цела година ја помина, се уште нема судска разрешница за она што се нарекува случај подкуп и се уште завршуваме сега на крајот повторно со такви барања да бидат иземени снимките, нели, бидејќи биле емитувани на медиумите. Коментар? Одлично ги перципираме работите, одлично ги представивме, ги презентиравме, така? Да си се пофалиме, меѓутоа причините за таа работа се малце поголеми, подолги, 20-27 години. Во Република Македонија постои систем на негативна селекција по сите сфери, не само во судството, во политичките партии. Република Македонија почна како асномска Македонија, Македонија на македонскиот народ, и со неколку политички вулгарни дилови, првиот на Црвенковски и Георгиевски, подоцна на Црвенковски и Груевски, дојдовме во позиција да и го имаме Заев како последица. Тапа Џонсон, да повторам. Такво спуштање на стандарди во водење на политика е вулгарноста на два наводно различни политички блока, кои никогаш не биле различни, а тоа е, можете и сами да видите,
Кристијан Мицковски во интервју пред Конгресот месец дена кажа дека некој системот го изнел од ВМРО-ДПМН и го однел во штабот на Социјалдемократски Добро, сојуз. проблемите кои што постојат во опозицијата се од Не е ова одамна, проблем. како Не. уште за време на Кристијан владење Мицковски имаше кажа дека некој направил класична велепредаја, го зел оперативниот систем со мобилни тоа е, телефони на така. сите членови на ВМРО-ДПМН и ги однел во Социјалдемократски сојуз. Тие вулгарни политички дилови овој народ, оваа нација го чинат многу. Единствена константа е приватизацијата на општествен капитал, која тече во сите промени и пресвичување на власта. Единствена константа е уцената од албанскиот политички фактор, која донесе Македонија од Асном, ја донесе во Белгија, бинационална држава по сите елементи, сега после гласање на јазикот, што значи македонецот треба да разбере дека само со радикален чекор, со радикална акција може да очекуваш радикален резултат. Сите умерени, шарени, вакви и такви револуции не може да очекуваш во ова лошо време да добиеш некаков радикален пресврт за да се спасиш. Од тие причини, оставката на Никола Груевски за мене е предавнички чин, од патриотска гледна точка. Јас не се мешам во партијата ВМРО-ДПМН. Човек на кој 10-12 години овој народ го гласал, не јас, мнозинството, кога дојде ред да одработи он за Македонија, да не управа со буџет, него сам да се бори да ја одбрани, он се повлече. Истото го направи Бранко Црвенковски, неговиот ментор. Каде е денеска? 3 години шетаат по улица, не преименуваат кој како стигне, не затвараат оперски пејачи како терористи. Бранко Црвенковски нема став. Социјалдемократски сојуз е киднапиран од Сорос, не постои, само зградата е. Целата, ако погледнете целата кадровска политика, никогаш не била послаба. Интересно, имаше критика и од таму кон Не, само владе Сорос, а тоа пак ќе се вратиме на пресвичувањето. Ние сите живееме in the box, внатре, ништо не гледаме што се случи околу нас. Во март месец владата на Србија ќе даде предлог за решавање на Косово, на Рамош Харединај. Тоа се случува на 90 км од нас, од Скопје, Приштина и Скопје. За нас тоа не е тема, а директно влијае на безбедност и интегритетот на Република Македонија. Таа негативна селекција е виновна за се ова денеска што дојде. Јас тврдам дека ВМРО и СДС е една иста политика. Ги кажав кои се константите, ги кажав кои се нивните инвеститори, за кого работат. И нормално е, помеѓу општествена приватизација и собственост која е само промене титуларот на собственост и претходно некои други олигарси од понов датум кои на сметка на тендери и буџет стана олигарси. Нормално за да го сочуваат своето богатство почнуваат да издаваат, да носат списоци у СДС, да се пазарат со СЈО, да се пазарат со ОЈО, па врз база на нивните пазари да се конструираат, не само да се брка правда, него и да се искривува правдата, да идат разноразни политички неистомисленици во затвор. Ова е последици и македонецот конечно свати дека може многу лесно да изгуби државата. Доброто у цела оваа работа е што сме свесни дека мора до последен, веќе нема професија, не е професија и партија упрашање, мора да се ја чуваме државата. Апсолутно. Токму затоа навреме дојдовме до овие неколку графикони кои што ги извадив од најновото истражување на јавното мислење, спроведено од Брима Галуп на барање на порталот МКДМК. Го побарав и Александар Дамовски да биде дел од овдека. Зафатен е човекот, не можеше да ја прифати поканата за да ги истолкуваме. Вели дали се согласувате или не согласувате со промена на името Република Македонија како услов за членство во НАТО. Вкупниот процент е 35 кои што даваат поддршка за таква промена, меѓутоа поделено по етничка линија само 15,6% македонци даваат поддршка да има таква промена. Целово случување. Декемвриската влада е таа. Ова е македонци. ново. Декемвриската влада е таа. Тоа е одраз Прашањето е на владата. што дури 81,4% од албанците даваат поддршка за Говорете. нели? Сега Меѓутоа не се прашањето цивилизацијски За промена на името, така? за промена на името. Може ли малце? Вели, Само не се јас мислам цивилизацијски за зачинување на вредности, Македонија во НАТО Само воопшто. малце, само малце. Овој е елемент да го Се извинувам. прокоментирам. Ова е Да. доста, Овој елемент. 13% се елемент. против за членување Значи, во гледам, НАТО, Само што е запамти голем извинувам. цифрата да Се извинувам, гледам во камерите. Срамота е од албанците да тргуваат со името Македонија.
затоа што тие не беа подготвени орлето на знамето да го померат ни милиметар, ни лево, ни десно, ни погоре, ни подоле, за да се разликува од знамето на Република Албанија. Беа спремни да гинат, така ли беше? Да. Беа спремни војна да водиме и сега срамота е тие, па дури имаме и министри или подпредседатели на влада кои што преговараат за името на Република Македонија. И тоа сметам дека е крајно некоректно. Значи, ние, кога прифативме нивната затоа што ние имаме многу добар пример кај албанците во нивната непопустливост да не се разликува знамето на албанците од Република Македонија од знамето на албанците во Албанија. На државата Албанија. На државата Албанија. Да. А сега ние, значи тие ни сугерираат овде, јас како македонец да прифатам да ми се промени името, да ми се интервенира во идентитетот, да ми се десеткува јазикот, да на црквата имам друга мајка и така натаму, и они сето тоа го сапортираат. Тоа е крајно, како да кажам, нечесно, неколегиално, недобрососедски внатре во Република Македонија, лошо за соживотот, и јас апсолутно ставам критика на тој дел. И мислам дека по ова прашање, токму затоа ние македонците не треба уопште да прифатиме било каков разговор. Да. Токму од оние кои што ни дале пример како се брани национален интерес. Е така или не е така? Да. Апсолутно. Што правевме во Гостивар? Уште Војна се водеше за знамето. 2008 требаше да се прекинат преговорите. 2008 беше Многу интересно точка. доколку некои претходно мислам дека пред оваа 2017 година можеби би се размислило за таква некаква двојна формула да се зачлениме во меѓународните институции под акронимот, а да се користи нели Република Македонија за дома. Сега вели анкетата дека дали би се согласиле или не би се согласиле доколку како решение за проблемот со името се понуди уставното име Република Македонија да остане за домашна употреба, а за членство во меѓународни организации да се употребува БРМ. Дори 68,1% од македонците се против, 27,3%. Па добро. Исто Тоа што го говориш, Истиот го таму. Што не ни е Тоа јасно? е тоа. Како можеш да одиш против свој народ? Како можеш да одиш против желба на Многу свој народ? едноставно. Пазите вака, 1000 години ние македонците немавме држава. Значи, после Самуил не частеше Тито држава и денеска не знаеме да си ја зачуваме. Кога добивме слободна, самостојна, независна држава, ние земавме да ја распродадеме државата. И народот, и идентитетот, и името, и јазикот, и историјата. Пазете, најголемата наша придобивка е како мал народ што сме биле на страна на антифашистичките сили. На победници. Пазите, на страна на победникот, на најголемото зло на 20-тиот век. И ние денес од таа придобивка се откажуваме. Што друго? Русите барат да се потпише декларација за неглорифицирање на фашизмот и неофашизмот, сега и така натаму. Македонија одбива да го потпише, можете замислите. Па ние практично од сите, ние сме мал народ, ама со богата историја. Се откажуваме од сите историски придобивки. Па ако ти се откажеш од историските придобивки кои што ги имаш како мал народ, на што ќе се темелиш? Тогаш доаѓаме на онаа теза дека сме ние творевина на Коминтерната, или односно дека Македонија практично со ова што го правиме со Бугарија, дека се работи за еден исти народ, а кој што е во две држави, како што се не знам, албанците исти народ во три држави и така натаму, значи таа теза се развива овде, но кое што ние максимално сапортираме и што е најстрашно, се најде структура, се смисли начин, се даде логистика, виновници за бившата влада се тоа што не ги запреа каналите на финансирање на ова разнебитување на Република Македонија. Точно. А ги знаеа каналите. Точно. Зашто Путин има 78% рейтинг? Зашто го нема Сорос и USAID? Така е. Зашто Орбан има толку висок рейтинг? Затоа што ги нема нив. Ги нема либерали. Пазете што се случува денеска, што се случува. Значи Обама велеше дека развојот на Америка се темели на развојот на демократијата, а денеска Трамп вика развојот на Америка се темели врз база на силата која има Америка. Да. Значи они од еден председател до друг председател големи. не си стојат на зборот,
нити она што го имаат зацртано во нивни документи и така натаму, и мислат дека, како да кажам, по тоа нивно англосаксонско, како да кажам, практика, дека и ние овде на Балканот Англосаксонска хегемонија, тоа? и хегемонија е практика која што имаат. Денеска се збори едно, утре друго, целта ги оправдува средствата и така натаму. добро, и ние овде Брекзит треба имаш истото да го правиме овде во Република Македонија. Она што најмногу ме запрепастува како човек, како граѓанин, е тоа што ги разнебитивме институциите, немаме институции. Разнебитивме судството, кое што е фундамент на оваа држава. Законодавниот дом, што кажа колегата Степче, Грчев. извини, за судство. Дали Филимена и Ленче имаше било каков антагонизам во превзимање на судството? Ленче Софрониевска и Филимена Маневска. Нема. Ова е континуитет, Стево. Ја и ти сме биле заедно многу време во политика, кога буквално организирани се со Сорос малцинствата во завера против мнозинството и они во име на мнозинството денеска преговараат. За нашиот јазик преговараат. Малцинства. Да. Погледни го етничкиот состав на владата и ќе видиш дека малцинствата се во завера и го држат во заблуда, во уцена, под страв мнозинскиот македонски народ. Сега страшно е тоа што се кажува, немам намера да бидам шовинист, ни едно малцинство не обвинив, меѓутоа тоа се случува и затоа се такви анкетите смешни. Сега да одиме понатаму ако може, па имаме време се Сам за судство извинувам, а Филимена и Ленче не можам да има Сака парламентот малку да го Не можам на Ќе Филимена. дојдеме до парламентот. Нити имаме законодавен дом. Прво Да, вие две не имам да прав. завршиме со овој дел од името. Знам дека Грчева е против референдум за воопшто одржување референдум за името. Апсолутно. Прво сум најпротив она идеја на Талат Џафери. Тоа беше пробен балон пуштен, дека мисли да го менува името во собрание, затоа што имале мнозинство. Они не можат мнозинство да се остават за еден јавен избор. обвинител. Да изберат, а не мнозинство за Вие менување. двајца сте биле во парламентот. И го Извини, пресекавме. Палчове, не, ќе продолжиме. Што видна со тоа од трет пат да се избере јавен обвинител? Може ли Па, така? закон. Јас го кажав. Не може, мора нова тоа процедура. не може. Уште една. Тоа сакав да го Нова уште еднаш. процедура. Па Ве нова молам, процедура. првиот пат имаше кворум. Не беше изгласан човекот. Имаше Едно, ако кворум. нема Може би кворум. треба и доверба на влада да се гласа, не знам. Не, на нова процедура да На нова може. Повторно процедура. ме прекинавте за она што Така. ме прашавте, ќе мора да ми го поставите повторно прашањето. Уште еднаш за референдумот? Па, Дали сте за... ме вративте сега Да, на... ќе ве вратам назад. Значи, Се- референдум не доаѓа во предвид. Референдум и се понуди пробен балон, дали може да се реши Дали во може да се парламентот? реши во парламентот, не случајно. А меѓутоа и референдум, кој што го заговара ВМРО-ДПМН и вака срамежливо го пушта како своја една идеја да биде референдум, овие едва ќе дочекаат референдум. А не знам, не ми е Конгресна јасно. одлука Си има. видоа како Ќе го поминаа isfalsifikуваат, како локалните сега избори. извршено. Зарем Имаме локалните искуство. избори не им беа доволна лекција за тоа како може да се организира кај нас референдум. Втора работа. Зошто Бејли, баш Бејли, откри недостатоци, односно вишок на пари што се делени во ДИК сега во овој момент, кога овие го вадат референдумот на сцена. Значи не им треба овој ДИК, овој состав на ДИК. Не им е потребен. Тоа е Им завршена треба работа. некој друг ДИК. Значи, зошто Бели таму пронеде? Зошто Бели не упати и критики и да бара оставка од министерот за финансии кој што дозволил, кој што Точно. одобрувал, Трезорот. кој што им пишувал, трезорот им И префрлал СЈО има пари договори за и дело. така натаму. Со сопствена СЈО институција, повеќе обвинителки има- се. СЈО има најмногу од парите му одат за договори за дело и Меѓутоа и никош не КТЦ сака да има ги договор прикаже. за дело, иако е Значи, вработена редовно. Затоа реков и на почеток, Неверојатно. кога ги наведовте сите Емо редовно работен моменти, однос. тие се врзани во една приказна. ингеренција И од- таа приказна си се раскажува пред сите луѓе, евидентно, видливо, воочливо. Се извинувам, ние од Гром, значи јас сум лидер на таа партија, имаме многу јасен став. И прашуваме, на кој референдум ние го добивме името? Ако не сме го добиле на референдум, нема зашто да го даваме на референдум или да го потврдуваме. Тоа е илузорно. Значи, Добро, ако сме го зошто добиле на тогаш? референдум, Ама имаме добиме ли пак на право да го референдум. менуваме? Ама, Кој ни дал такво нас ние историско право да на го референдум не менуваме? сме Добро, добили. зошто се тогаш толкави процентите? Вели, дали според вас проблемот со името треба да се реши на референдум? Колкав е? 59 македонци да, 64,1 од албанците вели да. Што е прашањето тука? Имаат недоверба кон партиите, Не. кон политичарите, кон институциите? Не.
Незнаење. Незнаење. Незнаење, Тотално класично незнаење. незнаење. Или Ќе само бидат предени на референдум. Или Имена само се држава- слуша дека се вели Име да на референдум. држава да не бъде. може да биде Изманипулирани политичко се. прашање. Не е политичко и не Нити може е на референдум. Затоа прашувам, да. Значи Нити е може демократско. македонецот да организира референдум во кој сите албанци ги протеруваме од Македонија. И што значи тоа? Ако успее Дека ќе- референдумот, дека јас имам законско право тоа да го направам? Значи нема шанса. Боже. Значи, Нити е не демократско може. право, не може со надгласување Не е тоа да политика, се реши. не е политика. демократија, не е. Тоа е идентитет на еден народ. Не може да биде Ај, демократија. Првото се прашање извинувам, за се собранието. извинувам, се извинувам. Вели, Ај да дали се направиме тест за согласувате? референдумот, овој договор за добрососедство со Бугарија да си го ставиме на референдум, да видиме како ќе пројдат. Ајде. Еве и законот за Веќе е јазици верификувано. да го И законот за ставиме на јазици, еве, кога сакаме референдуми да видиме како ќе изгледаат референдумите. Тоа е Немаме дал дик. околу Ако парламентот. се Немаме а, дик. ќе го конституираме, ако се немаме наши. дик. Вика, дали Не се случајно согласувате или не, немаме. решението за проблемот земјето да се донесе во собранието и во други државни органи, 30 неполни, 29,2% македонци и 77, мислам пишува дека да, 77,2% од етничките албанци во Македонија, вели се согласувам да се донесе во собрание. Супер. Само уште да бидат Секој и доволно писмени нивната елита и нивните лидери да им објаснат дека тоа значи војна ако ти прекрстиш македонец. Одлично, супер. Имаат војна. И што македонците во својата држава единствена што имаат, ќе си бидат некакви си ново македонци, старо Не, нема да македонци, бидат, ќе бидат у а војна. сите други ќе си бидат албанци, дел од албанскиот народ, турци дел од турскиот народ, ние дел од кој народ? Од непостоечки. Од ново македонци. Добро, Молам, ние- мислам, ова е толку едно прашање чувствително. Ја не знам, овие не ги есапам право да ви кажам, Ми се ова допаѓа ова и во други државни органи, Не, бидејќи многу за се добри собранието, анкетите. бидејќи за Види, а праксата Убава знае стvari, дека да. бидејќи наместо Ја, собранието вели анкетите другите државни органи а се спрема Жан Моне. И тоа ми е Да. многу една Е вака многу индикативно симптоматично. кој ќе отиде во Жан Моне. Вака. Баш ме интересира Искуството со кој ќе иде. референдум е многу интересно. Референдумот за локална самоуправа е еден вака поголем национален удар која беше политички. И референдумот за независност на Македонија е уште Не, ова е многу битен каде се конфронтирани СДС и ВМРО како политички блокови во референдум. Едните секогаш ја превзимаат вината. Тоа е секогаш СДС. Ја превзема вината за коалиција со терористи, со УЧК. Да, кога беше. Ја превзема вината за територијалната самоуправа и СДС нема проблем со националните прашања, секогаш зима одговорност, срам, нема проблем. Меѓутоа секогаш ВМРО да работува. Немој да заборавате, референдумот за територијалната организација го инициираше и ги собра подписите Светски македонски конгрес, не ДПМН. ДПМН застана само позади иницијативата. И што направи? Не успеа референдумот. Овој пат СДС и ВМРО повторно ќе изиграат таа работа со тоа што овој пат треба да успее референдумот. Наша среќа е што грците се доволно писмени и умни и силна држава, во смисол на дипломатија, не економија, и точно знаат дека доколку нема национален консензус за такво крупно прашање, џабе ти политички консензуси и партии имаш, партиите се раѓаат, исчезнуваат, се спојуваат, менуваат имиња. Не може тоа на некоја сериозна држава да биде аргумент за правење таков сериозен, посебно комшиска држава, каде што имаме и некакви историски преклопувања кои се неубави, невкусни, и Грција е затоа и така се однесува, малце порезервирана, и наша среќа е што имаме, како да кажам, доволно паметен и дипломатски подготвен сосед, кој што е Грција, и не влага во експерименти и екскурзии кој што е Тапа Џонсон. Така. Може да ги најавам и вторите реклами? Ајде да ги погледнеме и нив и речувам. ќе продолжиме со Да му правам третиот дел од оваа дебата. За комисија, бе. Со Тиранската ја почнавме, со чија платформа ќе завршиме оваа година. Со мене се Стефчо Јакимовски, Сол за Грча, Љупчо Палевски. Последен дел од оваа вечерашна дебата, последни 10 минути.
најинтересниот дел од анкетата, најновата анкета на Брима Галу, вели според вас дали денеска е опасно човек да го покажува своето мислење за работи во врска со политиката. Поразително е што помалку од половина одговориле не, односно 95,5%, бидејќи во одбива да одговори и не знае ке ги вградам заедно со да. Што му одбива да одговори. Повеќе од половината македонци сметаат дека е опасно да се говори за А политика. сите граѓани, што мислат? Па штом половина... Не, за повеќе сите, од ова половината. нема етничка... Дека рече така е направено. македонци, рече, затоа го збуним. Заради проблем етничките Добро. албанци да се наречат македонци. Се едно. Да, тоа Се е едно за проблем. било. Оти претходно ги делевме, македонци. Така беа поделени, овој пат има само една Не. така Иначе проблем. популарно Ова е наречена многу пита. добар индикатор за она што ни се случува. Значи, ние не знаеме во нормална држава да живееме, ние сакаме велики хазјаин, како во царска Русија да не води. Ние морам да имаме еден идол, кој што ке го обожаваме, ама бога ми ќе се плашиме од него, па ќе ни требаат после 10-11 години да се освестиме дека тој идол устари бил Луки Вода. И би им рекла на граѓаните дека попусто се плашат, со плашење нигде нема да стигнеме како држава, да си го кажуваат својот став секаде и по секоја цена, бидејќи знаете, во оваа држава се знае кој се вработува, партија ве вработува, партија ве наградува, другите и онака се изгубен случај, другите се бркани од работа. Оние кои што се, едните се во рај, другите се во пекол. Кога ќе се сменат овие гарнитури, само се менуваат публиката во рајето и во пеколот. Јас се секирам за оние другите, неопределени луѓе кои што не ги интересира политика. Тие веројатно кај нас се осудени да живеат како кај Данте во вечното чистилиште, да не сметаат ни на работа, ни на ништо. Меѓутоа, овој страф се подгрева специјално пред големите и клучни решенија сега во почетокот на следнава година. За жал, животот дојде полн со страф. На луѓе, верувајте, бидејќи сум во фаза на формирање на партија и собирање на потписи во малите места, не во Скопје, но им е страф луѓето од пенџерињата ги гледаат кој оди да даде потпис за партија која што нити е фашистичка, нити е екстремна, нити стануваат членови на таа партија, туку да само даваат Па и да според стануваат законот членови поддршка за против формирање на демократија. партија која што не повикува на насилство и така натаму, која што е формулацијата по законот. Време е да се ослободиме сите од овој страф. Бидејќи и онака се знае кај нас како се менуваат гарнитурите, едните губат, другите Вие добиваат. меѓу првите го почестувавте животот, изгледа. Бидејќи партија не ве вработи, ама партија ве За отпушти. среќа, меѓу првите да го почувствував, но јас страф никош не чувствувам. Така. Никош не чувствувам, се плашат луѓе кои што имаат веројатно некој багаж за себе, веројатно имаат долгови и така натаму. Сите оние кои што тоа го немаат сосема без причина се плашат. Мора час поскоро да се ослободат, бидејќи на вистина сме на прак на драматични очекувања, драматични потези што оваа влада мисли да ги донесе следната година. Јакимовски, вие излеговте од Социјалдемократскиот сојуз некаде од 2012-та, 13 формиравте партија, сега се Грчева ќе формира партија. Време е за нови партии? Има простор? Секогаш е време за нови партии, јас си посакувам успех на господјата Грчева. Вие анкети што ги кажувате за стравот, добро е да ги прашате оние наши дежурни говорници што беа против режимот претходно, да видиме дали сега имаат коментари, да ги видат анкетите, како помогна да дојде режим во кој што, нели, требаше да дојде до ослободување на народот, а не сега над 50% народот да не смее да зборува. Внимавајте тука се прашани обични граѓани кои се плашат да зборуваат. Што татко ми треба или чичко ми од поддржникот да се плаши да збори? А кога он се плаши да зборува, што останува оној кој што е, да речеме, опозиција или пак да речам, или е симпатизер на некоја политичка партија. Значи, тоа станува преопасна оваа работа и очигледно дека некој се обидува на граѓаните, значи на секој граѓанин да му втера страф од коски. Затоа се оние луѓе за решетки, затоа по 2 сата им се пушта грејење, за да секој знае дека ако на еден пратеник без имната имунитет може да
оди зад решетки, ако Дурдовски може, можеш и ти. Тоа значи. И приказните, овој ќе го апсиме, абе нема ништо, ќе му најдат. Јас само сакам да кажем исто како што кажа господица Грчева, дека и кај мене страф нема, и кај моите колеги нема. Нема да им ќутиме и сите глупости што ги прават да им Нема страф, аминуваме. меѓутоа еден пратеник изгубивте сега, да бидеме на чисто. Видете, има луѓе кои што се направени како и секој материјал. Дали е месинг, дали е челик, Или пластелин. дали е пластелин и така натаму. Луѓето се направени од различен материјал. И второ, предавници имало и ки има, но битно е дали партијата предава. Партијата не предава. Партијата останува цврсто за одбрана на националните интереси, суверенитетот, територијалниот интегритет, значи за правната држава, изградба на институциите и се она што е битно за Република Македонија. Значи, ние остануваме апсолутно посветени зад интересите на граѓаните на Република Македонија. Секој член може да предаде, за секого не е политика, но битно е дали раководството на партијата предава. Раководството на партијата не предало, нити ќе предаде. Палевски, Повеќе. вие не само што не се плашите, туку и делувате и вон Фејсбук. Да, действувам, да. Сега снимавме еден спот. Сега денови веќе биде. Добро, ќе останете запаметени во оваа 2017 година по историја на Геровски. бои, да. Па и тоа беше еден чин кој што, да речеме, можеби охрабри луѓе малку повеќе да стискаат добро. лайкови, ако ништо друго во услови на вакво нели Па добро, и слобода тоа е на мислење. Фарбање бип, нели не смеам да кажам што, Ве молам. па затоа направив сам бип, е по-квалитетно, по-ефикасно, отколку некоја фасада без везе ни крива ни должна да е фарбам, па потоа да трошат пари и време да е средат. Тоа беше мојот став за шарените револуционери, кои се лажни, фалшливи, без идеја, полон наркомани и така натаму, каде се уградирани еден куп вечни аналитичари, подлизурковци и така натаму, во однос на стравот. Забравете мене, во однос на стравот. Стравот е оправдан затоа што доколку не нападне Бугарија, пример. Ние точно знаеме кој не нападнал. Ние сме поделени на наши и на бугари. Овој пат ние сме нападнати од братучеди, од блиски луѓе, од комшии, кои од лукративни причини гледаш и не можеш да поверуваш како тоа него му е седно што нема да се вика македонец. Тие луѓе живееле меѓу нас. Тие пееле, ни доаѓале на слава, се колнеле. Било периоди кои биле големи комити, па биле не знам што, па Ченто, па Лазар Колишевски и така натаму, сите имале некакви идоли, се идентификувале со државата, правеле кариери, завршувале ко пензионери, професори и така натаму, и сите биле големи патриоти. Кога почна овој систем на англосаксонскиот хегемон да не дроби, почнавме да гледаме дека и најблиските пријатели почнуваат по разни основи да не предаваат. Секој човек е издаден, не е издадена само Република Македонија, Солза е издадена, ти си издаден од лупам од уредникот. Значи ова е време на предавства и тоа предавства наши македонски. Ние родираме од внатре, не нападна никој. Ние родираме од самите себе. Тоа е голем пораз за македонецот и тоа не е страв, тоа е поише тага него страв. За последно имаме уште само една минута, И за колку што ми партијата. јавуваат така. Колку Во што ми следниот јавуваат. период, во јануари, ќе се презентираат статут, доктрина, неколку законски решенија и дури потоа повелете ова е партијата, ако сакате Многу накратко. Интензивни разговори во следните 3 месеци под палката на Нимиц. Очекувате финално решение или Кој не преговарал со грци, тој може да верува во успех на преговорите. Искрен да бидам, ја мислам дека овој Нимиц се утепа пари земајќи на нашето име. така? Ја не се сметам за Дали во глупав меѓувреме човек, ќе ама патриотизијата- искрен, се извинувам. Така. Ја не можам да го разберам што кога дава изјави што кажува, нешто мрчи за носот си кажува, не може да го разбере, ама Убаво си важно ни кажа зима. сега. Ни зима. Убаво си кажа. После Убаво 20 си кажа овој пат. Добро, кажува, али не решава 20 години, идентитетот, само дали кажува. ќе падне тензијата во парламентот, гледаме дека се уште опозицијата полека но сигурно го напушти парламентот. Не знаеме ништо што направила Не опозицијата. такво напуштање. Опозицијата не го напушти парламентот, опозицијата се уште не знае што да прави. За една седница најавува ќе биде, за друга нема да биде. Сега не влегува затоа што се притворите продолжени, значи опозицијата е прилично хаотична во своето действување и навистина не знаеме. Судбината Конечно, на- тоа не е ни така. многу важно. Судбината Овој на момент. притворените
Може јас да бидат кажам? истргувани. Ќе бидат Може ли јас да истргувани? Да. Јас сметам дека притворените треба да ги откажат адвокатите. Ова е класичен политички случај и мора да се реши со политички средства. Палчо? Ова адвокати не го добиваат. Ова го добива политика. Сите притворени се жртви на еден забеган. Тапа Џонсон премиер. Дали ќе ги пуштат, дали после ова втора... Не. Треба ВМРО да испорачи уште неколку работи, за да можат нив да ги Да, пуштат, па ќе бидејќи бидат луѓето истргувани. медиумски Ќе бидат така добро истргувани. ги спакира дека Никола е виновен за нивното апсење, Никола ги пратил у парламент да тепаат, Никола е виновен и Никола попушти. Мене тука моето разочарување од лидерот на ДПМН е токму тоа. Но тоа ќе биде една јака полуга за уцена. Пошто ние се навикнавме да живееме Чим во сменија амбиент на лидер уцени цело така, време. чим лидерот го сменија, може да замислиш и останат. Лјупчо Палевски, Стефчо Јакимовски и Солза Грчева, ви благодарам за овој освет на 2017-та, ќе се гледаме и низ 2018-та. Вам ви благодарам на вниманието, останете со програмите на Нова.